Ние продолжуваме понатаму, како што реков, со кампања, изборна кампања, со оглед на тоа што денот ќе го затвориме со кандидатите за градоначалници на Општина Центар. Горан Герасимовски, кандидат на СДСМ и коалицијата во Утренски брифинг. Добро утро. Добро утро, фала на поканата, поздрав до гледачите. Морам да ја прашам од позиција директорска, директор на Државен завод за заштита на индустријска собственост, да се тркате за градоначалничка функција. Кој е моментот, кој е поривот? Па, едното и другото е менеджерска функција. Моето досегашно долгогодишно искуство, пред се во приватниот сектор, преку голем број на проекти, поготово делот на локалната самоуправа, а и ред други проекти кои што 9-10 години ги имам работено како истражувач. И моето искуство како председател на Обштинската организација на СДСМ Центар и даде можност да се запознаеме со сите проблеми, идеи и предлози на граѓаните во Обштина Центар. Так. Ние сме тука да заеднички со граѓаните наоѓаме начин да ги решаваме проблемите. Имаме една добра, победничка програма која што е составена од сите предлози, идеи и проблеми со кои се соочуваат граѓаните во секоја урбана заедница, во секоја мало, на секоја улица и нудиме решение за истите. Да ги реализираме заедно со граѓаните. Ке ги представите накратко, бидејќи нели таков е овој тип на интервју. Кратки, каде што ќе се осврнете на неколку главни ваши идеи за центар. Меѓутоа, се претендирате да станете градоначалник во општина или во реон, каде што насекаде е присутен бетон. И тој бетон, нема да посочам прст кон еден, двајца или тројца луѓе кои што предходно раководеле со општината, тоа е бетон кој што постојано и постојано се надополнува во центар и покрај тоа што прво беше донесен мораториум за градба 2017-та, укинат мораториум од Уставниот суд, што значи дека во центар ќе продолжи да се гради. Каде е прашањето? Имаме дупови кои што се донесени во време на ВМРО ДПМНЕ. Воопшто не врзам. Јас секој време да кажам кои се тие кои што истите ги ревидираме. Во изминатите 4 години, како што знаете, имаше мораториум кој на два пати беше укинат, имаше суспензија и така натаму беше успорена градбата. Целта беше на мораториумот да се направи согласување на и ревидирање на гуповите дуповите. Целта беше да се направи поголема зелена површина, односно со 9 ревидирани дупови, имаме добиено плюс 14.000 метри квадратни зелена површина. На местото на спротив Олимпијски базен, каде што се е изграден памтрак, таму беше нацртан хотел. Значи, наша цел, заложба, моја и на мојот тим, ќе биде ревидирање на останатите дупови, се со цел на ослободување од бетонизација, односно подобрување на дуповите од што биле предходно. Имало висококатници, ќе намалиме катност. Имало хотели, ќе гледаме да правиме, да нацртаме нешто за јавно добро. Дали тоа ќе биде зеленило? Дали ќе биде училиште? Дали ќе биде културен центар? Значи, све во интерес на граѓаните. Да, во минатото имало направено. Наша цел и заложба да ги ревидираме сите останати дупови, се со цел да ослободиме што повеќе површина за граѓаните, да не биде тоа бетонизирано и предвидено како што било порано. И бидејќи ќе ги ревидирате дуповите и гуповите, како што рековте, во оној дел спроти Holiday Inn паркингот, каде што е предвидена нели еден облакодер, ке речам, какви се вашите планови за тој дел? Бидејќи, јас се сеќавам кога градоначалникот на град Скопје Шилегов беше гостин во утренски брифинг, рече дека тој нема таму ингеренција, дека тоа е стар дуб, донесен во 2010 година, не може ништо да направи. Меѓутоа, на таа територија действувате и вие, велам, Општина Центар, не вие како градоначалник, бидејќи локалните избори до прво следат. Меѓутоа, делувате вие и делува град Скопје. Каква е вашата идеја за тој простор? Значи, не само за тој, туку за секаде ќе имаме хумана урбанизација. Што значи тоа? Намалување на градбата и што повеќе зеленило, односно површина за јавно добро. Таму имаме на местото на Holiday Inn околу 40% државно земјиште. Порано тоа го раководеше транспорт и врски, се под ингеренција на општините. Јас во целата кампања и сега ќе повторам дека нема да дозволиме ниту педа од државното земјиште да се искористи за приватни цели и за бетонизација. Сето тоа ќе гледаме да биде јавно добро. Зелена површина, градинки, училишта и така натаму. Дека во делови на центар, поготово тие, треба да се урбанизираат и средат, треба, но тоа треба да биде хумано,
да не бидат таму стокатници, како што беше предходно нацртано. Таму и платени се комунали за една од зградите. Треба да се седне да видиме какви се све нацртите и каков е предвидена и самиот нацрт за градба, но ветуваме дека све што е под капата на општината, односно државно земјиште, дека нема да дозволиме да се бетонизира. Би влегле во клинч со оние кои што ако има потреба, на... секако дека да, ние знаеме дека имаше мораториум, дека таму е докупено земјиште, ќе треба целосно да се седне да се види целата документација за да здраве Боже следна емисија после 17 да седнеме и да разговараме и да даваме предлози и сугестии како ќе реагираме. Да, знаете зашто ве прашувам, бидејќи често се случува кај нас оние кои што се на позиција да речат ама тоа е во нашите ингеренции или веќе има хартија подпишана за тоа. Има, меѓутоа така. Поривот за, нели, за својата општина треба да биде уште по така ќе се бориме машки како што и досега се бореше и сегашниот градоначалник е тоа за пофалба. Сите оние мораториуми и спречување на градбата искрено и заштитување на 14.000 метри квадратни зелена површина и така натаму е за пофалба, ќе продолжиме во тој правец, но мораме да го почитуваме и законот. Герасимовски, има ли доволно инфраструктура во општина Центар? Има па, ли начин каде ќе се развиват дополнително? Во цел дел на Центар е више густо насел. Добро. Поготоа почнувајќи од Евармало, Капиштец, Капиштеци се уште се гради на одредени локации и улици. Ке ја успоруваме градбата, но не можеме целосно да ја забраниме. Ние се изнаслушавме овие три недели од страна на против кандидатите дека ќе ја забрана целосно градбата. Како? Еве беше забранат. Имаше мораториум, пробуваа се на овие начини. Да, ќе ја успоруваме и тоа сето тоа ќе биде хуман урбанизм. Нема да дозволиме да искачаат над границите и односно да се прекршува законот. И имаме деловиот центар Мала Ренка каде што 97% више е затворен тој простор со градби и така натаму. Имаме поголеми дупови Бонјакове цени 2 кои што треба да се носат, таму е многу парцели, мислам дека се околу 850. Дебар Мало е више, знаете како е, и пренаселен, и густо населен, и зграда до зграда и така натаму. Наша као општина, да, запазиме оделот на секоја градба, има 20% зеленило и паркирање во парцелата. Имаме голем проблем со паркирањето, голем проблем со урбанизмот и со хигиената. Од сите оние истражувања кои што досега ги направивме, пред да ја направиме и самата програма, осим покрај средбите кои што ги имавме многобројни, преку на работно лето со граѓаните, врата до врата, малски средби, за да ги слушаме сите предлози идеи и да ги знаеме кои се проблемите во микросредини, направивме дополнително анкети, значи дополнително на поголеми примероци, за да детално видиме уште еднаш со какви све проблеми се соочуваат и како да бараме заеднички начин да ги решаваме. Да. Проблем со паркирањето во центар немаат само оние кои што паркираат на оние улиците Боемска 1 и Боемска 2. Така. Особено во петок и сабота на вечер. Так. А Герасимовски, за крај нека да ве прашам, ако треба да кажете збор два, зошто треба вас да ве гласаат граѓаните, а не вашите против кандидати, аз би рекол, кој е вашиот капитален проект за Општина Центар? Имаме неколку. Покрај тоа што планираме, како планираме да го решиме паркирањето, со 1000 паркинг нови места, со подземни надземни гаражи, во одредени точки кои што ги имаме детектирано и мала, дополнително хуман урбанизам, кој што нема да дозволиме да се узурпира државното земјиште. Дополнително планираме нова општинска зграда, повеќе да биде зелен појас отколку што ќе биде општинска зграда на местото каде? На постојаните бараки, каде што е општината. Таму да има подземен паркинг каде што ќе се решава проблемот со паркирањето и ред други проекти кои што ги планираме и заедно ќе ги реализираме со граѓаните. Добро, ќе ви се заблагодарам на одвојното време. Ви благодарам на поканата.